Партијата Дом, која е дел од владачкото мнозинство во Собранието, на изборите во 2008 година настапи со мотото за Зелена Македонија. Од тогаш Дом промовира зелени политики и во меѓувреме прерасна целосно во Зелена партија. Добивте конкуренција во ДУИ? Како го коментирате ребрендирањето на владачката партија? Дали тие ќе се задржат само на еколошките теми, зелена агенда што ја спомнуваат, или комплетно ќе се профилираат како зелена партија? Бидејќи зелените вредности не се само животната средина и климата, туку се човековите права, правата на маргинализираните заедници, да речеме правата на ЛГБТ и луѓето, родовата еднаквост, борба против корупција. Заслужува ли Саша Богданович реизбор во Општина Центар? Директно мене ме прашувате дали јас би гласала? Не. Не би гласала? Не. Јас не.